На третиот ден на Божик општина Видница традиционално ги врачи наградите за најубава новогодишна декорација. По извршената обиколка на изградот и населените места, комисијата од локалната самоуправа одлучи годинава трите награди да ги додели на Атанасо Валентино од село Виничка Кршла, Панчетовик Лазар од викенд на селбата Осојница и Драги Иванов од село Градец. Општина Видница упатува јавна благодарност до сите жители на општината кои со личната креативност во декорот на собствените куќи дадоа придонес на новогодишно божикњата магија да се почувствува на секаде.